Министерот за одбрана Зоран Јолевски денеска засади дрвца со војниците на караулата Богородица. Министерот Јолевски ја посети караулата на граничниот премин Богородица, каде со припадниците на армијата на Македонија, кои ја обезбедуваат нашата јужна граница со Грција, засадија дрвца во рамките на акцијата Ден на дрвото. Јолевски разговараше со војниците за моменталната состојба на границата, која во моментов е стабилна и мирна. Овдека сум во посета на припадниците на Армијата Република Македонија, кои што ја обезбедуваат границата, нашата јужна граница со Република Грција. Како што знаете, армијата дава поддршка на Министерството за внатрешни работи во обезбедување на границата од прилив на мигранти. Ние како министерство и како влада внимателно ја следиме развојот на ситуација со мигрантската криза, што се случува во Европа, меѓутоа што се случува исто во Турција и Грција, со цел да соодветно реагираме доколку имаме зголемен број на прилив на мигранти. Исто така, јас како министер за одбрана реализирам перманентно голем број на средби со мои колеги министри за одбрана, меѓутоа исто со високиот комисар за бегалци, за да внимателно ја следиме оваа ситуација. Имаме разработено стратегија, разни опции во зависност колку мигранти доаѓаат, така да Република Македонија е сигурна во овој момент. Покрај на посетата на припадниците на армијата на караулата Богородица, Јолевски денеска ги посети и разговараше и со војниците кои се наоѓаат на караулата Дојран. Исто така и во Дојран е констатирана мирна и стабилна состојба.